Македонската економија, плюс со многу минуси. Јавниот долг галопира, најниски плати, екзодус на младите кадри, неконтролирани јавни набавки само за партиски фирми. Како да се контролираат огромните социјални давачки за пензи, агросубвенции, плати за огромната администрација? Брисел сугерира странски инвестиции, но со развој на домашниот приватен сектор. Универзитетските професори Силвана Мојсовска, Крсте Шајновски, Снежана Костадиновска, Милошевска и истражувачот Благица Петрески од 19 часот и 15 минути со Александар Чомовски. Токму на време, добра вечер, со едно почетно извинување дека од оправдани причини и ненадејни обврски во студиото не професорката Милошовска, Костадиновска, и таа се извини, се разбира во некоја друга згодна прилика ќе биде дел од дебатите. Остануваат моите вечерашни гости. Се разбира, ова е недела во која топ тема ги обработува и сепаратно и во целина последните оценки од извештајот на Европската комисија. На почетокот од неделата ја отвори дебатата дали и на каков начин е одбран таймингот за ново задолжување или презадолжување со евробврзницата од 500 милиони евра. Вечерва разговараме со економски аналитичари и университетски професори за најновиот извештај од Европската комисија поврзан со економските критериуми, каде што, благодарејќи на нив, може да кажеме дека глобалната оценка за Македонија не е минус, не е еден, туку некаде меѓу еден и два, бидејќи според економските критериуми или проценките на Брисел, таа е некаде околу 4, што значи дека има позитивни конотации, но се разбира, ќе се осврнеме пред се на предупредувањето од Брисел, врзани за внатрешните економски состојби и контролата пред се на буџетската потрошувачка и на рамноправноста на пазарот, на домашните и странските инвеститори. Ако трнеме од оценките на Брисел, професор Мојсовска, тие се на добра со перцепција на добро ниво, но со сериозна регистратура на слабости кои треба да се регистрираат. Каков е вашиот општ печаток? Не дали се реални, туку што е тоа што би можело да се изрече како приоритет или како перцепција? Најпрво добро вечер. Благодарам за поканата да бидам дел од вечерашната емисија. Извештајот беше очекуван во однос на економскиот дел. Најголем дел од работите што се ставени во извештајот и како оценка и како препорака веќе беа доставени до институциите во еден друг документ во мај 2015 година, каде што беа направени коментари на програмата за економски реформи, нов документ кој сите држави кои се во овој предпристапен процес мора да го изработуваат. Во однос на тоа дека извештајот третира два економски подкритериуми, едниот е постоење или подготвеност на земјата за воспоставување на функционална пазарна економија. Во однос на овој критериум, оценките секогаш, години наназад, биле доста позитивни, со тоа што макроекономската стабилност, функционирањето на институциите се главните позитивни работи што можеме да ги нотираме како квалитет во однос на овој извештај. А она што е забелешка во контекст на овој подкритериум се однесува на управувањето со јавните финансии, нешто што може да се каже дека е најголемата критика во овој извештај во економскиот дел. Вториот подкритериум се однесува на капацитетот на државата за справување со конкурентските притисоци и со пазарните сили на пазарот на Унијата. Ова е многу комплексен и исклучително важен критериум. Тука има работи кои се позитивни во однос на воспоставување и функционирање на некои институции, во однос на донесување на документи и преземање на програми за помош на реалниот сектор, на малите и средни предпријатија, за нивно функционирање. Меѓутоа, има и задршки, има и одредени препораки што треба се направи. Главните предупредување во овој контекст е дека државата мора да воспостави подобра врска помеѓу образованието, помеѓу пазарот на трудот и помеѓу реалниот сектор и
Исто така имаме уште една работа на која треба да се посвети внимание, средноручно фискално планирање. Добро. Благодарам за овој вовет. Благица Петрески, вашата финанс тинк, кога се обзнани во јавноста, мојата прва прецепција беше повторно странците се огласуваат, иако знам дека сте домашна асоциација и аналитички центар. Градиравте 4 приоритети кои се извлекуваат врз основа на извештајот. Кои се според вас главните точки каде што можеме да се подпреме на некаков просперитет и негативните импликации на кои треба да работиме? Ви благодарам и од моје име на поканата за вечерашната емисија. Ние пред само што излезе извештајот, излеговме со еден краток извештај, анализа на главните поинти од извештајот на Европската комисија и она што го забележавме е дека економијата и економските политики се оценети како стабилни и добро поставени, но сепак постојат одредени препораки кои што треба сериозно да бидат земени предвид од страна на носителите на политиките. Главните препораки тука се однесуваат на фискалната дисциплина и трошењето, начинот на кој што се трошат јавните пари. Тука спаја исто и јавниот долг, односно как неговото менеджирање и од друга страна се некои структурни реформи кои што треба да пазарот да ги претрпи во иднина со цел да станеме поконкурентни, а од една страна, од друга страна да зголемиме продуктивноста. Колега Крсте, како професор, вака мислите, а како новинар сте жесток критичар во колумните во Фактор, каде што не сте многу одушевени од економскиот амбиент, особено во однос на фаворизацијата на странците, да речеме, подценувајќи го нашиот приватен сектор кој де факто треба да создава реална и ново вработена работна сила. Сега, како ќе зборуваш, како професор или како аналитичар новинарски? Јас ке зборувам како човек. Инаку ти благодарам што дојде во ТВ Телма по подолго време. Благодарам за поканата. Малкумина знае дека си бил новинар. Пред 10 години бев новинар во Телма, да. Значи, сакам да се надоврзам на колешката Мојсовска, која даде добра елаборација на извештајот. Меѓутоа, и како што самата истакна, и покрај тоа што е утврдено дека макроекономската средина во Република Македонија е зајакната, после тоа следат еден куп забелешки кои се исклучително битни и кои доколку не корелираат со макроекономската стабилност, доаѓаме до заклучок дека ситуацијата воопшто не е добра. Што значи зајакната макроекономска стабилност? Да објасниме за да разберат гледачите дека овој извештај е пишуван од страна на Брисел со многу дипломатски речник. Макроекономска стабилност значи фиксен курс и значи ниска стапка на инфлација. Се согласуваме сите дека тоа Македонија го има веќе 15-20 години. Иако за препрастувачки што денеска Богов излегува Народна банка дека инфлацијата е нула, што исто така е многу лоша економска тенденција. Тоа е индикатор кој можеме после да го коментираме. Меѓутоа сакам да ви кажам, економијата нема задача да остварува, не е функцијата на економијата да има ниска стапка на инфлација и фиксен девизен курс. Економијата како наука треба да обезбеди зголемување на животниот стандард на населението. Ако економијата, односно оние кои ги менаџираат макроекономските потези во државата, обезбедат зголемување на животниот стандард, вие имате здрава економија. Ако тоа не се случи, значи во економијата нешто не штима. И сега вие добивате извештај од Брисел во кој велат: макроекономската средина е зајакната, но имате зголемување на јавниот долг. Дефицитот во континуитет ви расте. Паѓа финансиската дисциплина. Невработеноста во државата не ја решавате онака како што треба да решавате. Значи, сите овие забелешки, доколку ги земете, ќе видите дека економијата во Македонија се движи во лоша насок. Зашто ви велам така? Затоа што Македонија е земја која влегува во групата на земји со исклучително брзо растечко задолжување. Јавниот долг во Македонија е 44% и доколку се земат гаранциите кои не ги пресметуваме во јавниот долг што ги дава државата на оние кои се задолжуваат,
достига и над 50%. Економија мала и ваква слаба како Македонија, со 50% јавен долг или вкупен долг од над 70%, се сочува со сериозно поместување на темелите на кои е поставена економијата. Вие можете да земете Јапонија. Јапонија е земја каде што има јавен долг од 240% од БДП. Ама Јапонија е земја со суфицит, Јапонија е земја со меѓународна валута и најголем дел од изворот на долгот на Јапонија е внатрешен. Македонија има трговски дефицит од 2 милиарди долари со БДП од 8 милиарди евра. Мислам 2 милиарди со 8 милиарди евра. Значи, се работи за исклучително сериозна ситуација. Јас сметам дека Европа била блага, односно многу дипломатски речник употребила при пренесувањето на впечатоците, односно сознанијата за тоа каква е сликата во македонската економија. Има една, според мене, многу симптоматична оценка која е предупредувачка, а тоа е сигналот за објективноста на статистичките податоци и на статистичките показатели за макроекономската политика воопшто. И сега тргнувам од една ваква, да речем, условно бенигна ситуација. Денеска Богов се повлекува, вели растот нема да биде на проектираните 4,1, туку е на 3,2. Не верувам дека до крајот на годината ќе биде повеќе од 3. Врз основа на така проектираните, ние правиме буџет, правиме макроекономски мерки и така натаму. Или, според истражувањето на меѓународното буџетско партнерство 2015, Македонија е меѓу последните 30 земји по буџетска нетранспарентност, што значи дека умешните статистичари ги кријат податоците. Што е тоа што на што странците не упатуваат? Или ќе се отвориме и ќе бидеме јасни и транспарентни кон сите алиментатори на буџетската на буџетот, или и натаму ќе водиме една скриена макроекономска политика кој само владата и само власта ја знае. Транспарентноста во управувањето со јавните финанси е многу важна, за да се знае што може да се очекува и на крајот на крајштата каде се трошат буџетските пари. Проблемот со статистиката е нотиран повеќе пати. И тука има сериозни забелешки во овој извештај. Меѓутоа, мора да земеме во предвид и нешто друго. Дека во текот на овие изминати 10-15 години, дојде до промена на разните методологии кои заводите за статистика ги користат, за да може да продуцираат информации. Ние мора како држава да направиме усогласување со Евростат, за да може нашата статистика да биде соодветна на тоа таму и да биде мерлива со тие нивни перформанси. Ако тоа GDP-то се мери според индексот на сиромаштијата, според најновите статистички оперативни Евростат критериуми. Дали е тоа примеливо или изведено од Македонија, во Македонија? Значи, за примена на нова методологија, тоа немаме денес тука, мислам, статистичар, секој ќе каже дека е потребно многу време, затоа што начинот на собирање на податоци, нивната преработка и усвојувањето комплетно на една методологија дефинитивно бара време. Значи, проблемот со статистика е јасен. Постои, го имаме и ние кога истражуваме и кога треба посебно да споредиме дел од нашите податоци со други податоци. Не е така во сите области. Значи, во некои области има и определени позитивни поместувања. Меѓутоа, кога зборуваме за податоци кои постојат, можеме да зборуваме за методологиите кои се користат за нивната компаративност, за нивната веродостојност или неверодостојност. Од друга страна, го имаме проблемот на транспарентност, односно колку трошењето на управувањето со јавните финансии е засновано на транспарентност, колку од тие податоци се достапни, нешто што во извештајот е поврзано, дадено е како критика во однос на управувањето со јавните финансии. Меѓутоа, јас од кога го погледнав нашиот македонскиот извештај, ги погледнав извештаите на сите други држави од регионот, излегоа во пакет. Кајниф има многу помалку податоци од колку што имаме ние. И тогаш се запрашав, ние барем од нашиве податоци, таа статистика што ја собира Европската Унија и ја става тука на крајот на извештајот, можеме да добиеме некаква слика за земјата. Позитивна, негативна, некаква слика постои. И можеме да ја компарираме таа слика. Во најголем дел од другите држави
податоци кои се чувствителни, сензитивни, податок за јавниот долг и нема. Така што тоа е сериозно прашање на кое мислам Европа и понатаму ќе инсистира и предпоставувам дека и тие досега не се зафатиле сериозно во смисла на обезбедување на доволно техничка помош за да може тој процес да се реализира во сите држави. Ако ве следам добро, вие мислите дека нам не е познат вкупниот евен долг на државата. Овде сум направил веројатно 50-тина дебати со врвни економски аналитичари. Нема некој кој упорно кој ќе кажам колку е долгот, освен што ќе каже, прочитајте на страната на Министерството за финансии, после имате редица. Не ги знаеме обштините, не ги знаеме јавните предпријатија. И на крај имате баш нетранспарентен увид кој колку и кому долши. Значи, јас реков, дали, ако постои податокот, можеме да дискутираме колку е веродостоен или не. Податок за јавниот долг, еден податок со кој можеме тука да дискутираме, не верувам дека било кој од нас може да каже. Уште една критика која постои во извештајот е поврзана всушност со тоа дека со новиот закон за јавен долг се оди во насока уште на помала транспарентност затоа што се поттикнуваат државните фирми да земаат заеми кои не се гарантирани од страна на државата. Тоа нормално е дека ќе доведе до уште поголем проблем со статистиката во однос на јавниот долг. Веродостојност и статистиката, вие тоа веродостојно го регистрирате во вашата анализа? Така, дел од препораките беа точно во насока на тоа дека постои назадување на отчетноста и на транспарентноста. И тоа првенствено се должи главно постои назадување поврзано со тоа како се трошат јавните пари. Не постојат доволно информации, често изостануваат тие информации и сега, како што спомена и госпоѓа Мојсовска, точно новиот закон овозможува на општините да се задолжуваат дополнително и повторно нема да знаеме каде за која намена тие средства ќе бидат искористени. Прочитав еден интересен текст од младиот Костадин Битраков, еден, мислам дека еден од студентите на генерација, во некој од порталите, не сум сигурен. Вели, оваа нетранспарентно создава вештачки манипулативен страф, дека само оваа власт нуди поголеми пензии, опростување на долгови, субвенции на земјоделците, и дека ако се отвори тоа, и ако тоа биде достапно на критичко обсудување, дека ќе бидат прекинати од било кој друг. Кој е тој начин на манипулација со токму тој вид на економски страф? Па видете, вие сте новинар. Дали во вашето студио бил некогаш министерот за финансии? Дали во вашето студио бил некогаш премиерот? Дали кај вас некогаш бил гувернерот? Сте новинар за почит, во чија емисија мислам дека на секој нормален субјект кој делува на економската и политичка сцена треба да дојде. Дали некојаш бил кај од овие? Не. Гувернерот два пати, а овие двајцата кои ги спомнувате, освен премиерот, кој е поканет анжелерал од сите настројца, се поканети дури со СМС пораки, но... Не дошли. Значи, мислам дека го дадов дел од одговорот на вашето прашање и сметам дека... Една е забелешката која кажува Мојсовска, дека статистиката ја менува методологијата и затоа треба да бидеме внимателни околу толкувањето на резултатите и се согласувам со тоа, но имаме тука друг сериозен проблем, а тоа е нетранспарентноста на трошењето на парите. Значи, вие сите истражувања зборува дека Македонија влегува во групата на земји каде што е исклучително нетранспарентно трошењето на буџетските средства. Тие буџетски средства не се на владата, тие буџетски средства се на народот. И народот треба да знае каде се трошат неговите средства. Вие, еве, сите тука помалку или повеќе истражуваме, не можете да дојдете никогаш до информација колку државата инвестира во развојните зони. Така? Вие исто така не можете да дојдете до информација која е исклучително битна за да се оцени дали економијата е стабилна и не, дали процентот од камати кој го исплаќа државата на име јавен долг е поголем од стапката на економски раст.
Немој да мислите дека министерот за финансии тоа го прави случајно, односно не го објавува. Он знае дека ако тој процент е поголем од стапката на економски раст, значи веќе се работи за руинирање на економијата. Значи, се оди свесно на криење на податоците со цел да може полесно да се манипулира јавноста, што сметам дека е погрешно и што сметам дека што поскоро се промени, односно се најде механизам, да се најде механизам тоа да се промени, мислам дека ќе биде подобро, затоа што веќе ќе имаме корективи. Народот ќе гледа, експертите ќе можат да коментираат, да директно да посочуваат дали е добро или не е добро. Дел од податоците кои се исклучително битни, ние ги немаме. Зборувам за трошењето на буџетските средства што е нотирано во извештајот. Не зборам за статистички податоци. Тука јас ке се надоврзам само на тоа дека ако ја погледнеме структурата на буџетот, 45% од буџетот оди за плати, трансфери и така натаму. Тоа е прилично голема бројка. А околу 10% се капиталните инвестиции. Ние практично зборуваме за оваа бројка, за нетранспарентност на оваа бројка. А исто така, многу е битно... Само еден момент, Мојсуска. 10% одат на капитални инвестиции. Еве да ги земам дека сите 10% се вклучени во капитални инвестиции и инфраструктура. Така. Тоа е 300 милиони на годишно ниво. Точно. Ако 300 милиони на годишно ниво, оваа држава одвојуваше во капитални инвестиции, чуму ни беа задолжувањата од 500 милиони преку скапи кинески кредити, преку ЕБРД сега за изградба, наместо да ги бараме внатрешните ресурси. Така е, се согласувам со вас, меѓутоа сакав да кажам дека кога зборуваме за транспарентност или нетранспарентност на трошењето, сепак мора да ја имаме во предвид и структурата на буџетот. Транспарентноста, значи, нотирана е во не знам колку извештаи и моје лично мислење дека треба да биде поголема. Меѓутоа, и така луѓето ќе знаат што можат да очекуваат. На тој начин се подигнува кредибилитетот на тој што управува со јавните финансии. Но во однос на долгот, на задолжувањето, ние имаме се уште стапка на долг која според економската теорија и пракса спаѓа во некој умерен долг. Оно што кај нас е загрижувачки, колегата Шајновски спомна, дека ние имаме брз пораст на долгот. Долгот порасна прилично во овие неколку години. 2008 година беше некаде 20,8% од бруто домашниот производ. Сега е некаде над 40%. Меѓутоа, мора да го земеме во предвид, зборувам чисто од аспект на случувањата во светската економија, фактот дека во меѓувреме се случи криза, дека и сите земји дојде до задолжување. Не е туѓо за ниту една земја да се задолжува. Најразвиените се задолжуваат и тоа со какви стапки на долг. Оно што е важно е да се знае зошто се задолжуваме и на колку време. И за кои приоритети. И за кои приоритети. Тоа е важно за кои приоритети. Апсолутно. Оти, ако ние мислиме дека можеме да изведеме тезата на Маршалов план во време на финанска криза со внатрешните ресурси и задолжување за да правиме Скопје 2014, тогаш е заблудата очигледно голема. Тоа, од тоа нити некој ќе создаде ново создадена вредност, ниту пак граѓаните знаат колку тоа чини на, на ниво на одржување. Значи, повторно се враќаме на прашањето за транспарентност. А мене како економист не ми е спорно прашањето на задолжување. Затоа што сите држави се задолжуваат кога градат инфраструктура и кога градат различни, и на некој начин кога ги употребуваат тие средства за да ги подобрат услугите кои се даваат на граѓаните. Меѓутоа, сите знаеме дека долгот мора да се врати. Неминовно е. А кој период, како, под кои услови е добиен, тоа исто така треба да биде обелоденито. Затоа што колку е подолгорочен долгот, а кај нас во структурата на долгот, кај надворешниот долг, тоа преовладува, тоа значи дека долгот ќе се враќа во еден друг период, кога не знаеме каква ќе биде економската ситуација. Вие тука на почетокот споменавте за стапката на раст. Ние имаме позитивна стапка на раст. Таа нема да биде во рамките на проекциите според кои беше правен буџетот. И тука доаѓа до таа економска дискрепанца која го прави буџетското планирање на некој начин нереално. И забелешката на Европската комисија во однос на воспоставување на силна средноручна фискална рамка
е всушност во таа насока реално да се планира, значи да се планираат стапки на раст кои ќе бидат остварливи. А бидејќи како што кажав, постои тој временски момент од земањето на долгот до неговото враќање, а не може да се предвиди што ќе се случи на една мала држава како Македонија, и најмал потрес може да ја донеси големи економски турбуленции. Многу е битно да биде јасно и отчетно кажано што ние правиме. Ако ние правиме инфраструктура, ако ние правиме патишта, ако ние создаваме основа за реалниот сектор да може да функционира добро, тогаш јас мислам никој би немал проблем со задолжувањето. И многу од овие дебати и фами би биле... Ама чекайте, излегува министр, ќе ви дам, излегува министр за финансии, веле, ние се задолжуваме за пат кај ЕБРД, мислам, или така. Вика, но, или нов кредит. Но ако тоа не го искористиме, ние ќе го користиме за буџетски дефицит. Тоа е најмизерна манипулација за задолжување во име на генерации. Или имаме две обврзници за две години. Тоа е 1 милијарда. Со 200 милиони, 1 милијарда и 200. Јас се обидов лаички да пресметам постанок на камати. Само по тие две обврзници, ние ќе треба да вратиме 400 милиони евра камати. Тоа е, која е таја смелост да создадеш на генерациите долг, а притоа генерации да не почувствуваат благодет кој на нив ќе им даде некаква сигурност? Да се надоврзам на моведот. Значи, прво да кажам дека не се работи за 300 милиони, согласувам дека капиталните инвестиции се 10%, се работи за 6,6 милиарди евра, затоа што со буџетот, извадив статистички податок за да бидам попрецизен, буџетот во 2007 година изнесува 1 милиарда 920 милиони. Во тој период остваруваме стапка на раст од 6,5%. Буџетот во 2015 година е околу 3 милиарди. Така, остваруваме стапка на раст 3,1% според последните оценки на гувернерот. Кумулативно собрано од 2007 наваму 6,6 милиарди евра се испумпани, не гледам дека некој живее по квалитет. Тоа е едната работа. И да се надоврзам на вашето прашање. Се работи за раскалашено трошење. Оно што го кажувате кај министерот за финансии, ако не градиме пат, ке ги трошиме во буџетот. Ние сега се задолживме со евроврзница, така, пола милиард евра, за... а на истекот сме на 2015 година, а нагласката е дека парите ке се користат за буџетски потреби 2015-2016 и враќање на делот обврски. На обврзница на која се стига. Така. Значи, се работи за средства кои требаат на владата да ги употреби до изборите на пролет кои ќе бидат. Тоа е назадување на фискалната политика, тоа е вулгарно менаџирање со фискалната политика. Затоа што тие пари, како што и самите кажавте, ќе ги враќаат нашите деца. И не е проблем каматата која пресметавте, колку и да е висока е. Проблем е што и главницата ќе треба да ја врати. А како ќе ја вратите главницата кога ги изедете парите на непродуктивни трошења? Ма не само тоа, тие 500 милиони одедна се враќаат кога ќе дојде време, просто 8 или 9 години. Петрески. Само да се надополнам, јас сметам дека во изминатите години постоеше недоволна приоритизација на потребите за тоа што се задолжуваме и за што се трошат јавните пари. Значи, во изминатите години поголем дел од средствата се трошеа непродуктивно и се трошеа на тековни трошоци, како што се, например, таблети, компјутер за секое дете, трошоци кои може би се потребни, меѓутоа не се приоритетни. Потребно би било многу порано требаше... Таблети, само еден момент, ќе ви прекинам. Прочитав еден одличен твит на овие мудри твитерджи. Вели, таблет за учениците 500 евра. Таблет за пратениците 1000 евра. Не, да, отприлика така, поелет. Потребно, значи, во последните години забележавме поинтензивно трошење во капитални расходи. Меѓутоа,
таквото трошење во капитални расходи, треба уште поголем износ да има во целокупната структура и требаше многу порано да се случи отколку во последните години. Зошто? Затоа што трошењето во патна инфраструктура, во железничка инфраструктура, тоа ќе поттикне економски раст на среден рок и ќе овозможи на некој начин простор за војнина да може да се враќаат средствата кои што предходно биле задолжени. Во изминатиот период недостасуваше таква приоритизација. Исто така, голем дел од мерките кои што се носат, најчесто се без соодветна анализа за тоа кои се придобивките и кои се трошоците од таквата некаква мерка, без разлика дали е продуктивна или непродуктивна. Те не се видел да излезе некој да каже за што ги потрошиме, освен ако не сме ние новинарите и чат пат вие експертите, па тоа да предупредите. Пред да почнам со ЕПП прв блок, сакам да ја завршам овој круг на дебата меѓу извештајот и денешното тековно реагирање на гувернерот, кое зборува за објаснувањето од каде ова надолна корекција од 4.2 на 3.2 планиран бруто општествен производ остварен. Надворешно обкружување, внимавајте, повисока неизвестност на домашната економија. Точно е дека е повисока неизвестност, затоа што досега зборувавме за трошењето на државните пари, на буџетските пари. Во вториот дел од емисијата верувам дека ќе се осврнеме повеќе на реалниот сектор. Тој втор критериум кој јас го спомнав за конкуренцијата способност на националната економија е токму врзан со ова. Во време на политичка криза, која трае веќе подолг временски период, домашната економија трпи. Затоа што домашната економија, кај нас не се генерираат инвестиции, кога никој не е сигурен што утре ќе се случи. Ја не памтам дека Груевски отворил некоја нова фабрика, освен која оди да полага камен темелници за странските зони. Па добро, таа теза во економијата, една од првите лекции е дека штедењето е еднакво на инвестиција, односно инвестициите се еднакви на штедењето, потенцијалот е тој. Кај нас депозитите растат упорно, иако каматните стапки се намалуваат, меѓутоа инвестиции имаме многу малку. Ова што денес гувернерот го истакна, неизвестност на домашната економија, покажува колку нашата економија, бидејќи е мала, и не е многу изложена на екстерни влијанија, ќе кажам, повеќе влијае она што се случува внатре. Една политичка криза може да доведе до сериозно влијание врз стапката на економски раст. Тоа не е така во други економии. Ние во подготовката за оваа емисија дискутиравме малку околу Турција, како таму за време на политички кризи стапката на раст оди дури и нагоре, меѓутоа тоа е економија која има мотор, економија која е веќе подолго време во замав. Кај нас за жал тоа не е случај. Кажам за да ја побијам тезата за која веројатно овде ќе требаше да се спориме, а тоа е дека политичката криза во Македонија влијае врз економските текови. Па јас знам дека политички кризи имаше во Бугарија која влезе и во Романија која влезе во Европска унија. Турција има перманентно 10 години има раст. Според тоа, тоа не е освен што е алиби за макроекономска за водачите на макроекономската политика, некоја политика на регресивно објаснување. Меѓутоа една друга работа е индикативна. Кредитирањето на граѓаните е во пораст кај банките, достигна веќе 20%, а само 5,5% банките вложиле во бизнисот во компаниите во Македонија. Да, така да, банките се чувствителни и тие на тековните случувања, така што веројатно ги оценуваат компаниите како поризични во однос на населението, бидејќи кај населението тие се доста селективни. Најчесто даваат кредити на луѓе кои што имаат релативно стабилни работни позиции. Дури во моментите кога кредитирањето беше најзатегнато, поголем износ беше даван на население во однос на компании. Така што веројатно и банките во овој момент ги оценуваат компаниите како поризични во однос на населението и заради тоа е таквата структура. Нема да му убедите дека откупот на благајнички записи и обврзници од владата и на долгорочни стази од страна на банките е најуспешниот пласман на домашните банки. Се уште се третираат како најсигурен пласман. Шајновски.
За жал тоа е така. Главни клиенти на благајничките записи се банките, нешто што е исклучително непрофитабилен финансиски инструмент, а тоа дека нема подобар клиент освен државата за банките од физичките лица, исто тоа е така и неслучајно порадо условно речено банките даваат на физичките лица отколку на правните лица. Тоа дека депозитите растат, тоа е точно, но трендот на раст се намалува. И она што е карактеристично, ако ги земеме во апсолутен износ, навистина македонските штедачи, македонските граѓани, односно физичките лица имаат голема сума на штедни влогови во комерцијалните банки, меѓутоа тоа е меѓу другото и затоа што тоа е еден од традиционалните инструменти финансиски кои го користат македонските граѓани за разлика од развиените финански пазари каде што се инвестира и во други финансиски инструменти кои се многу поприносни. Ние секој вишок на средства, односно најголемиот дел од нашето население го инвестира во депозити. Само да се надополнам, да, кај нас финансискиот пазар не е доволно развиен, а од друга страна и свесноста на и менталитетот е таков да луѓето не се се ризично аверзивни и многу помалку инвестираат и во они инструменти кои што постојат, например, трет пензиски столб или, например, некакви инвестицијски фондови, многу е помала инвестицијата и влоговите, точно поради недоволната информираност. Поштовани гледачи, университетските професори Мојсовска и Шајновски, истражувач од Петрески, се во студиото ЕПП и се враќаме на темата сугестиите од Брисел, македонската реална економија, внатрешната конкуренција и така наречената субверзивност на некои макроекономски инструменти кои ја доведуваат под знак прашање ефикасноста во реализацијата на буџетската потрошувачка и, би рекол условно, острата критика за фискалната политика. Македонската економија плюс со многу минуси. Јавниот долг галопира, најниски плати, екзодус на младите кадри, неконтролирани јавни набавки само за партиски фирми. Како да се контролираат огромните социјални давачки за пензи, агросубвенции, плати за огромната администрација? Брисел сугерира странски инвестиции, но со развој на домашниот приватен сектор. Мојсовска, Шајновски и Петрески се гости. Темата е економските абери од Брисел. Сега се враќаме на домашниот амбиент неизбежен. Има нешто што Брисел не предупредува. А тоа е има намалување на стапката на невработеност, нели? И тоа го регистрираат, но предупредува дека не е тоа резултат на растот на приватната иницијатива и приватниот сектор. Тој што знае да чита, сака да каже, сите се натрупавте у јавна администрација, станавме, не знам, и тамо не имаме транспарентност, дал се 120, 140, 160 и така натаму. И главниот аргумент е 5000, 7000 во слободните зони и во странските фирми. При што цел ансамбл на мерки и на концепт доаѓа во прашање. Прашањето е зашто ги студираме технолозите и инженерите, ако треба да работат на лента наместо на менеджмент на човечки ресурси. Прашањето е каков концепт воопшто ќе правиме на образованието, ако правиме од лекарите кондуктери, да бидам груп и така натаму. И сега одеднаш што станува премисата каков е моделот од кој треба да излеземе со макроекономски мерки кои ќе намалат реално стапката на невработеноста врз основа на побарување на пазарот на трудот. Ово што вие го кажавте е добар вовед во препораката која од извештајот која за мене е најважна во поглавието 17. Европската комисија вели дека Македонија мора да ја подобри координацијата помеѓу економските политики во рамките на владата и со засегнатите страни. Стапката на невработеност долго време не мачеше како највисока стапка во регионот. Сега малку ја намаливме. Што резултат на мерките преземени од страна на институциите, што резултат на одливот на кадри од Македонија, а
нешто е резултат и на креирањето на нови работни места. Меѓутоа, креирањето на нови работни места се врши главно во секторите со така наречена ниска продуктивност, а од друга страна ние имавме една инвазивна политика на на подигнување на квалитетот на работната сила во Република Македонија. Пристапот до високото образование стана многу полесен во изминатите неколку години, структурата се промени. Но од друга страна добивме пак голем број на луѓе со многу поголеми очекувања од економијата. И сега што? Токму тоа поврзување помеѓу овие политики е клучно. За да се направи тоа, потребно е сите што се инволвирани во тој процес, значи и универзитетите, и ресорните министерства, и најмногу реалниот сектор, активно да ја креираат, да ги креираат сите три политики. Затоа и тоа е единствен начин да се направи работна сила која одговара на потребите на економијата и која на некој начин ќе ја генерира понатаму идната динамика на економијата. Таму има уште една забелешка. Вработувањето е во ниско акумулативните гранки, што се мисли продуктивни, што се мисли пред се на аграрот и текстилот и така натаму. Не во оние кои создаваат екстра профити и додатна вредност. Така. Шајновски. Видете вака. Можеме да забележиме статистички, ако одиме, дека невработеността во Македонија паѓа. Колешката ги потенцираше моментите поради кои таа паѓа, меѓутоа, она што е индикативно е дека вработувањата или најголем работодавец од 2007 наваму е државата. Нешто што е нездраво. Не може државата да биде најголем работодавец во една економија. Ако таа е најголем работодавец, значи повторно економијата има проблеми со функционирање. Може во исклучително финансиски економски рецесиони периоди како што имавме 2008. Да, 2008, а не од 2007 до 2015. Значи, она е најголем работодавец. Тоа е првиот проблем. И тука имаме некаде зголемување за 90.000 административци. Другиот проблем, кој исто така сакам да го искоментирам, е вработувањето во нископродуктивни или трудоинтензивни сектори. Тоа е така затоа што нашата економија само функционира на полупроизводи или на суровини. Значи, ние сме економија која имаме лом производство. Лом производство е шиење на кошули, капути, така, кондори. Во нив работат луѓе кои имаат ниска продуктивност на трудот. Што поради... Ама лон имаме и во слободните економски зони. Тие сите работат на принципот на лон. Тоа е дополнителен проблем во слободните економски зони, каде вработуваме, каде што во извештајот е точно нотирано, луѓе кои ги субвенционираме, чии плати субвенционираме. Компанији чии даноци ги ослободуваме од плаќање. Значи, имаме раст на индустријско производство, а буџетот не генерира никаков позитивен импакт од таквите слободни економски зони. Значи, се работи за сериозен проблем. Не можете вие да вработувате високопродуктивна работна сила доколку немате економија, доколку немате продуктивност, доколку немате средства за производство и доколку имате ниско ниво на образование квалитетно како што генерираме последните неколку години. А викаме дека треба да преземеме ноу-хау, Петерски. Јас сметам дека на среден до долг рок ова промените кои што треба да настануваат на пазарот на труд се долгорочни мерки. Не може тие да се променат од денес до утре. Меѓутоа, потребно е да се зголеми вработливоста на населението. Како да се зголеми вработливоста? Првенствено да се зголемат нивните вештини. Бидејќи, како што споменавме и дебатиравме сега и забележливо е во последниот период, се поголем е бројот на високообразовни кадри, кои што не соодветствуваат со потребите на пазарот. Од друга страна, и на било кое ниво на образование, и во извештајот е забележено дека изостануваат вештини. Така што во иднина веројатно ќе биде потребно да се усогласат образовните програми и да бидат во поголема насока на создавање на вештини на кадарот кој што излегува, а многу помалку на значењето само на диплома, ако може да се каже така. Тука би ги споменала и подтикнувањето на стручните школи. Во последно време многу малку се подтикнуваат тие стручни школи. На таков начин, на среден до долг рок, ќе се подтикне продуктивноста на населението, јас сметам, и на таков начин би се подтикнала и вработливост.
тоа се тие структурни промени кои во на пазарот на труд кои што... Аграрот има субвенции во последните 4 години, не 5 години, 410 милиони евра. И моја предпоставка беше дека ќе дојде до модернизација на агротехничките механизација и така натаму. Дури деновиве, освен првиот кој го субрата Рој се качи на оној чуен и несекен трактор, видов една колона од модерни трактори кои ќе бидат предадени на земјоделците и така натаму. Прашањето е, општиот концепт е девалвација на смислата на тоа што вие го велите, образование, наука или ноу-хау и високо доходовна дејност. Ние се уште сме на ниско акумулативни гранки. Како тоа да го пре... Сега тоа е, Петерски има право која вели дека е тоа долгорочен процес. Ама 10 години се 10 години. Недостасуваат приоритети. Значи, ние прво мора да видиме со што располагаме. Ние не можеме со оваа работна сила сега и со оваа структура да целиме дека ќе имаме високотехнолошки индустрии кои овде ќе работат без прекор. Влегоа неколку странски инвестиции кои работат со средно висока технологија, работат за автомобилската индустрија. Луѓето што работат таму поминаа низ бројни обуки. Луѓето што работат таму без проблем менуваат фирми во Република Македонија. Значи, кај нив мобилноста, работната мобилност е многу повисока отколку кај другите граѓани. Тоа значи дека изложеноста, односно влезот во еден таков процес на производство кој е организиран, каде што се работи со современа технологија, им овозможува на работниот кадар стекнување на вештини кои после можат да им послужат и да работат на други места. Тоа треба на некој начин да се примени целокупно на системот. Значи, да видиме каде сме. Јас во неколку наврати на некој начин ја критикував нашата индустријска стратегија. Долго време ја немавме. Во 2009-та ја направивме. Направивме стратегија со хоризонтален пристап. Нема правила дали државата ќе се одлучи за хоризонтален или за вертикален пристап, односно таргетирање на определени индустрии. Креаторите на политиката одлучиле дека хоризонталниот пристап е посоодветен. Меѓутоа, без таргетирање на индустрии кои ќе ги развиваме и кои ќе одговараат на квалитетот на работна сила и структурата што ја имаме, ние не можеме да очекуваме резултати. Значи, ова што Благица го спомена, е сосема точно, не може со ад-хок мерки и со решенија кои чии резултати ќе се видат на среден рок, но без да се земат во предвид сите фактори кои делуваат и обкружувањето во кое ќе работат тие луѓе, не може да се носат политики без издржана консултација со сите засегнати страни. Значи, токму затоа го преочитав овој дел, ова единствена реченица од извештајот, која за мене е клучна. Се додека не се направат приоритети, каде одиме, каде целиме и се додека ресурсите не се канализираат натаму, ние не можеме да очекуваме брзи резултати. Затоа што да бидеме реални, многу мала држава сме, ресурсите не се ограничени. Нашиот човечки капитал, како и човечкиот капитал на секоја држава, се топи. Ние имавме доста голем одлив на високо образовани кадри, што значи тој човечки капитал уште побрзо, еден дел од тој човечки капитал се истопи, односно, ние сме веќе пократки за образованието, за квалификациите на тие луѓе што отидоа. Ако е точен податокот на Светска банка дека 500.000 млади или македонски државени се исцелени, што е екзодус рамен на ова најновото движење на силиците, тоа мислам дека ќе имаме катастрофални последици. Многу ги критикуваат податоците од Светска банка, сега морам да го кажам тоа. И јас ги критикувам, особено за doing business, ама добро, вклучувајќи ги и овие. И овие. Овие се критикувани од страна на сите земји на кои се однесуваат, затоа што не е користена соодветна методологија, барем така тврдат државите. Така што јас не би ја зела таа бројка, меѓутоа без разлика на бројката сите сме сведоци дека има одлив. Да, емигрантски бранки. И тоа има одлив, се извинувам, на квалитетни кадри. Шајновска 2014 сте напишале, заблуда е ако се мисли дека со порастот на бруто општествениот производ сите ќе бидеме усреќени и уште во битката меѓу трудот и капиталот губи послабиот работната сила.
Тоа значи дека сме блиску до ова дека во прераспределбата на општото богатство ние сиромашиме, а концентрацијата е во една мала група. И затоа сега се појава Нобеловец која застапува новата современа кинзијанска политика на прераспределба на социјалната урамнотеженост. Значи, македонскиот работник ја губи битката во македонската економија, иако сите приказки одат на тоа дека се прави се да му се помогне на македонскиот работник. Ја само илустративно ќе ви кажам еден пример за да разберете колку погрешно ги перципираме и сакаме да ги представиме работите. Пред 4 години го памтам тој момент кога цела влада отиде во Струмица и каде отвара Агрокор откупен центар. Замислете што ќе се случи во Франција, премиерот и цела француска влада дотвори откупен центар за грозде. Значи ние продаваме нешто што го имаме суровина што е најефтино и го носиме во Хрватска каде ќе се прават од таму џусови и не знам какви коктели од тие земјоделски производи, овош и зеленчук. Се додека не разбереме дека богатството во една економија го создава додадената вредност, а додадената вредност е во готовиот производ, ние до тогаш ќе имаме проблем и со цената на трудот, и со ангажираноста на работната сила, и со отварање, и со добивките кои ги очекуваме и богатствата кои ќе треба да ги прават компаниите кои ќе се формираат на територијата на Република Македонија. Кажете ми дали вие во Скопје јадете кочански ориз? Целиот ориз во Скопје е кинески. Зошто? Затоа што кочанските полиња веќе се затворени. Кажете ми дали граф јадите тетовски, дали јаболка ресенски? Добро, јаболка има последно време гледам. Меѓутоа суштината ми е ова. Не можете да зборувате за квалитетно ценета работна сила ако целата работна сила вие во производство на суровина. Ме разбирате? Значи, мора да државата да создаде услови кои ќе обезбедат отварање на производни капацитети, кои ќе произведат готов производ, кој готов производ подразбира создавање за богатство и за компанијата, и за државата. Таму лежат пари. Тука се два концепти. Веќе едниот концепт е колкава е додадената вредност на нашето производство, а вториот концепт е каква е распределбата на таа ново создадена вредност. Во однос на првиот концепт, јасно е дека македонските компании и целокупната стратегија треба да тежне кон производство во оние сектори каде што таа додадена вредност е повисока. Например, наместо грозието да го продаваме во Хрватска, да отвориме тука, да го користиме домашно и да извезуваме флаширани производи, каде што додадената вредност е поголема. Во однос на вториот, проблемот во Македонија е што и она ново создадена вредност која што постои, без разлика колкава е, не е равномерно распределен. Односно, најголем дел спаѓа кај многу мал дел од луѓето и сиромашните не ја чувствуваат таа ново создадена. Бенефитот на новите создадени работни места. Поштувани гледачи, уште една тура од ДПП и потоа со завршни поенти на Мојсовска, Шајновски и Петрески. Што ни остава Брисел како аманет врзано за релативно поволното рангирање во извештајот кога се работи за некакви економски перформанси? Меѓутоа, професор Кемосовска, го оставам еден текст што го прочитав од вас 2013 година дека трговската интеграција на регионот преку ЦЕФТА би можел да биде модел на Hub and Spoke, што би значило всушност некој јадро и кратци блиску до Унијата. Но тоа е прашање на кое ќе посветам внимание, бидејќи заборавивме што значи регионална соработка. Иако и во извештајот има потенцирано тоа, но има клучно прашање. А тоа е оценката за подготвеноста на македонската економија за конкуренција на европските пазари и од европските пазари. Не дај Боже да не примат утре, не знам како ќе превтасам. Па, во извештајот кажува дека умерено сме спремни. Тоа е нивната оценка. Она што јас го споменав во вториот дел од емисијата, пред рекламите, беше дека ние треба да работиме со тоа што го имаме и од тоа да надградуваме. ЦЕФТА, кога се направи, идејата беше регионалната соработка помеѓу државите, регионалната трговска соработка да се поттикне.
Сите држави продолжија да го следат истиот начин на размислување дека треба да соработуваат со Европската Унија. И ден денес ние имаме 77% од нашата трговија, од нашиот извоз во ЕУ, а 63% ни доаѓа од Европската Унија. И сега, според овие бројки, некој ќе каже, па значи, нашите компании се спремни за настап на странските пазари. Не е така, не се целосно спремни, значи тие што учествуваат во таа размена веќе подолг временски период, се работи за традиционална размена. Она што нас не треба е појава на нови фирми, појава на нови производи и вклучување во така наречените синџири на додадена вредност. Тоа е малку поширока тема за која ОЕЦД направи 2-3 студии во изминатите неколку години, која покажа дека компаниите од регионот генерално не се вклучени во синџирите на додадена вредност или во набавните синџири со етаблирани или во компании кои добро работат на европските пазари. Јас нема да излезам од границите на Македонија во контекст на коментирање на оваа ситуација, само ќе кажам дека тука кај нас е недоволна соработката на македонските компании со странските компании кои влегва. Значи, од тука треба да почнеме и после да се испита, да се истражи каде со оваа економија ние можеме во кои дејности да се интегрираме. Македонија извезува во метални производи, извезува текстилни производи, извезува прехранбени производи и некако во овие три сектори е нашата сила. И јас мислам дека извезуваме ефтина работна сила, тоа не смеете да го подцените, бидејќи со така ниско акумулативна цена на работната сила, ние сме конкурентни на европскиот пазар. Затоа ние немаме среќно општество со добри плати. Тоа е друго прашање кое е доста комплексно. Се надевам дека во некои од вашите идни емисии ќе посветите тема токму на тоа, затоа што трговската размена на вистина е нешто на кое треба да се посвети внимание. Но да се вратам на извештајот и на тоа што ни кажува Брисел. Брисел ни дава конкретни препораки. Значи, за разлика од другите извештаи кои беа напишани малку на посувопарен начин, овој извештај доби нов формат од оваа година. Дадени се конкретни препораки за сите поглавја, со тоа што во економскиот дел дури се и најконкретни препораките. Доколку еден дел од овие препораки би се следеле, но не во насока само на правење на нови документи, има тука препорака да се направи ваков план, да се направи таков план, туку малку повеќе внимание на начинот на правење на тие документи и на имплементацијата на тие документи. Така што не можеме да одиме со тоа дека Брисел ја има формулата за наш успех. Она што е добро е макроекономската стабилност, добро е што се воспоставени институциите, што таа рамка за функционирање на реалниот сектор е тука. Без да коментираме дали во одредени полиња има простор за подобрување или нема, фокусот треба да биде дефинитивно на вториот економски критериум на подигнување на конкурентската способност на компаниите. Петрски, фискалната дисциплина е категоријално одредена како фискална недисциплина во Македонија. Така, во согласно препораките на извештајот, во следниот период би требало да очекуваме поголема консолидација на фискалните финанси и поголема усогласеност на стратегијата на среден рок за остварување на таргетираниот буџетски дефицит од 2,9% со годишните буџети, односно годишните буџети да бидат во некои рамки кои што на среден рок ќе го достигнат буџетски дефицит. Како ќе се вратиме, веќе стигнавме 4,2 што го кријат буџетски дефицит на 2,9 што е реално допуштен. Така, веројатно во иднина би требало да постојат одредени кратења, посебно кај тековните трошоци и поголема приоритизација во иднина на тоа што ќе ги, на што ќе ги трошиме јавните пари. Кога велите рационалност во трошењето, еве ја мој став ќе кажам и тоа директно у камера. Им сугерирам на министрите од СДСМ да покажат антипот на владењето на оваа власт. Да не користат автомобили службени, додат пешки на работа, да бидат рационални во своите кабинети, рационални во трошењето на средствата за ручек и нерационални партиски патувања. Само така може да бидат антипод на ова разузлавено трошење на буџетот
со Мерцедеси од 600.000 евра. Шајновски завршите, не јас кај завршу, туку со тезата ЕУ и економските перформанси. Значи, извештајот го имаат сите. Сите го прочита и премиерот го прочита. Малку сум загрижен затоа што премиерот не го свати сериозно. Вели дека тоа била политика на ЕУ, они го пишувале од нивни аспект за извештајот дали е така или не е така, ќе одлучил народот. Јас... И народот ќе одлучи. Особено една третина од народот кој е сиромашен и кој мислеше дека до вчера и утре може да го купи со социјални давачки. Јас ќе ви кажам од економски аспект како гледам. Се додека, без разлика кој да е на власт, не воспостави урамнотежен однос помеѓу пазарот и државата, не можеме да зборуваме нити за конкурентна економија, ниту за фирми, ниту за додадена вредност, ниту за високи надници. Се додека во економијата, не државата, туку партијата има ставено раката над бизнисите, над бизнис климата, се додека ќе имаме проблем по сите овие основи кои на многу дипломатски начин се наведени во последниот извештај. Не отворивме прашањето на набавките што е извор на генералната корупција, но тоа е друго прашање. И благодарам на моите вечерашни гости, универзитетските професори Силвана Мојсовска и Крсте Шајновски и истражувачот Благица Петерска. Ви благодарам уште еднаш. Утре сте со Боби Христов. Пријатен вечер.